Збунетоста на работниците и манипулациите на дел од работодавачите подолг период доведуваат до злоупотреба на скратеното работно време како законска можност, главно на штета на вработените. Во многу мали и поголеми фирми дел од вработените се пријавени со скратено работно време од 4 часа, а одработуваат по 7, па дури и по 10 часа дневно. Нормално, таквото пензиско осигурување се пресметува и плаќа на пола, па таквите вработени морат да работат цели 30 години за да ја достигнат долната граница за пензионирање од 15 години и при тоа ќе остварат мизерна пензија. Се манипулира и со инвалидните лица, односно лицата со пречки во развојот. Јавна тајна е дека многу кочански фирми имаат регистрирано заштитени работници, по тој основ вработиле по неколку такви лица, меѓутоа истите не одат на работа, седат дома, а земаат плата. Во некои фирми други здрави работници биле принудувани да потпишат изјава дека се инвалидизирани. Дали сте информирани за злоупотребата на пријавите за скратено работно време од 4 часа? Не. Па има, не работат, како ни на празници работат. Па работи и прековремено. Па слушаме на телевизија. Точно е тоа, само никој не го употребува тоа. Работниците ги малтретираат, особено по конфекциите. До 5 и вчера беа на работа, ќерка ми беше вчера на работа. И не знам, закони кажуваат многу, али уопште не ги спроведуваат. Конфекционер сум била. Аз сме работеле и продолжено до 5 и недели, и трети смени, и се. Спротивно на ова, работодавците се жалат дека голем број вработени на работа доаѓаат колку да не седат дома и манипулираат со боледувањата и